почитувана колешке, дали е во ред да се чита со слушалки во уши во законодавниот дом? Дали тоа е за вас респект кон вас лично? Како го доживувате тоа? Во ред ли е? Не е во ред, мене ако ме прашате. Тоа е првото. Второто, дали не е манипулација и лажење на вас, на мене, на Миле, на јавноста, ако ви се гледате што се случува, дека се чита книга, има слушалки, а потпретседател на собрание ви кажува не е, гледа на YouTube пренос од собрание. Не е во ред. Тоа е првото, второто, уствари. Третото. Имаше ли одговорност за овие случаеви што ги кажавме претходно? Во Бирото за јавни набавки? Немаше. Дали во Дурмо и Беса, кај што ги сменија се обвинителите, имаше одговорност? Немаше. Неказнивоста и неодговорноста и несносењето консеквенции не е наша теза, не е само наша теза. Има збор.